Интересни за младите генерации. Везењето,
плетењето и ткаењето во Македонија представувало строг критериум за согледување на способноста на жената. Традиционалниот македонски народен вес, како значајно обелешие на народната култура, има вековна традиција. Како главен носител на оваа уметност, била селската жена тесно поврзана со традициите на својата средина, со векови го пренесувале своето умење и искуство од поколение на поколение. Везот со најкарактеристични и најценети белези е една од најстарите гранки на народното творештво. За жените од селото, од секогаш представувало најсакано занимање. Уште како млади девојки биле упатувани во тајните на оваа макотрпна вештина. На оваа наша изложба застапени се 6 дисциплини. Плетени работи на една игла, плетени работи на две или повеќе игли, везени работи, ткаени работи, везени слики гоблени и уметнички цртани слики. Возот како птица, патува пушини преко полја, ниви преко реки си, брзал како стрела, минува низ ридот, како црна точка се губи од вид. Пак ли возот вида, трака, трака, трак, носи луки товар од утро до мрак. Нашинска, та ние да сме доста, колко се разбисти небото, над бистрине, корабине. Та ние да сме доволно, колко се довардиме покрај бардарине и струмине. Та ние да сме мерата, колко се премееме, од колено во колено, до кај и страј векот. Малку сме лиете, па што малку, а Боже, со векови постопати по себе се не проверуваат. Но ние сме како што сте, како што сте, и покрај се, и покрај се, колку сме, толку сме, токму сме. Ако сгрешиш, ако еднаш нешто сгрешиш, брзо тоа да го решиш. Немој мама да ја лажеш, вистината да ја кажеш. Ако има срце, чисто, ширно, се живо да спиеш мир. Имаме техничка грешка. Ја оставаме модната ревија за друг пат. А сега повелете, разгледајте ги нашите ракотворби во сите краишта на Македонија. Тие се без награда, наравно, ама можете да ги покажете. Ова е лепа, е лепа.
Ne
Amen.